На 37 години, што е многу интересно, одлучуваш дека пак ќе си се запишеш на факултет. Осетив потреба дека морам нешто да направам, дека дојдено е време за некаква промена. До тој момент јас работев веќе многу, имав прилика да работам многу оркестрации за филмови, за документарни филмови, видеоигрици. Исто така работев и своја музика со најразлични бендови и групи. И во одреден момент некако и малку се презасетив од свирење само хорна. Некако почна да ми станува тесно, тесен просторот кај што се повторува тоа што треба да го работам. Јас треба да отсвирам нешто што некој друг ќе напише. А ја сум белјаџија по природа, ајде да кажам авантурист. Сакам цело време да менувам работи, поготово во музиката. Си реков, ај добро, сигурно ќе дое момент во блиската иднина кога ќе се префрлам на ударни инструменти, за да имам повеќе време, за да можам да се занимавам со другиве работи поактивно. И после си реков, чекај, викам, зошто да одам позади во оркестар да свирам ударни, кога би можел, викам, да отидам напред, да станам диригент и уствари да си ја диригирам музиката која што јас ќе си ја пишувам.